И брзата помош може да стане јавно-приватно партнерство. Физибилити студијата на здравствените власти покажала неколку опции со кои може да се подобри работата на оваа служба. Но пред да одлучи дали приватна фирма заедно со државата ќе раководи со брзата помош, министерот Филипче вели дека прво ќе дебатира со експерти. Од економски гледан аспект, мислам дека може да постои логика со оглед на тоа што дефинитивно ќе се реши проблемот и со вработените во оваа служба, во смисла на доктори, медицински сестри, парамедици, кои што би ги вовеле согласно на европските стандарди, меѓутоа сакаме да видиме дали во исто време може и ние да го надградиме капацитетот, до тој степен да обезведиме еден континуум во бројот на вработени, кој што е најголемиот проблем. И додека се чека на јавна дебата за брзата помош, Министерството за здравство веќе склучи договор за јавно-приватно партнерство во областа на стерилизацијата. Приватна фирма ќе ги стерилизира државните болници. И покрај тоа што стручната фела се противеше на оваа одлука, а од Асоцијацијата за дезинфекција и стерилизација предупредува дека има многу недорочености во тендерската спецификација. Министерот Филипче убедува дека на овој начин ќе се намалат трошоците за државата, како и појавата на болнички инфекции. Сметаме дека со набавка од едно место, со централен увид, сериозно ќе го зајакнеме капацитетот, дека ќе го сериозно подобриме квалитетот на услугата во смисла на намалување на болнички инфекција, сето тоа на бенефит за пациентите. Некласично јавно-приватно партнерство здравствените власти пробаа да направат и во детската кардиохирургија. Тимот од државната клиника го преместија во приватната болница на Жан Митрев, но проектот по само 6 месеци пропадна. Тимот се распадна, а дел од медицинскиот персонал замина во приватната болница Систина. Па сега државата за кардиохирурски операции кај бебиња ќе дава пари во приватните болници Жан Митрев и Систина. Ова најде на остри критики кај лекарската фела, кои порачаа дека со вакви непромислени проекти на здравствените власти губи само државното здравство и граѓаните.